Почиста животна средина, локален економски развој и задоволни земјоделци. Ова беа дел од темите на платформата 100% посветени за тебе. Министрите Трипуновски, Перински и Меджити презентираа што сработеле од почетокот на мандатот и какви се плановите за иднина. Министерот за земјоделие најавува дека до крајот на оваа година ќе бидат исплатени сите заостанати субвенции кои на земјоделците им се должат заклучно со минатата година. Очекува тоа да донесе раст на земјоделското производство. Во програмата за директни плаќања ќе се предвидуваат намалување на бирократијата која што досега ги има земјоделците како обврска и нормално ќе има фузирање на мерки, односно зголемување на сумата на субвенциите кај оние стратешки производи кои што ни се за нас како држава многу важни. Во делот на програмата за рурален развој, практично тука се инвестициите и модернизацијата во земјоделското производство. Големи инфраструктурни проекти во општините најави министерот Перински. Тој вели дека дел од проектите ќе ги финансира централната власт, а за околу еден месец ќе се објават првите јавни набавки и до крајот на ноември некаде ќе има и поставување камен темелници. Предвидовме 6 милиарди денари кои што беа насочени за реализација на капитални инфраструктурни проекти, проекти кои што де факто не би можеле да се реализираат од сопствените буџети на локалните самоуправи, затоа сметавме дека е неопходна една ваква интервенција од страна на централниот буџет, а насочена кон подобрување на инфраструктурата. За министерот Меджити чистата животна средина во Македонија е приоритет. Тој најави програми и мерки за почист воздух, а ќе проработат и регионалните депонии. Замена на парно во 70 јавни згради во четири општини: Скопје, Битола, Тетово, Куманово. Набавка на шест еколошки автобуси за поддршка на јавниот превоз во Скопје. Набавка на 6000 садници, нивна дистрибуција во четири градови. Обработка на физибилити студија за натамошно проширување на топлинската мрежа во Скопје. Набавка на опрема за следење на воздухот. Во рамки на платформата 100% посветени за тебе на тема мерки и политики за земјоделието, животната средина и локалната самоуправа, министрите ветија дека ќе работат со забрзано темпо за да се решат реалните проблеми на граѓаните.